Почитувани гледачи, ви посакувам добро дојдете во најновото издание на средината од оваа работна недела на контактната емисија Очи во очи заедно со мене Огнен Јанески. За разлика од предходни години кога се случувало отсуството да ми трае многу подолго од само две недели, но во секој случај годинава некако го поделив на два дела одморот, така што ќе се гледаме во наредната во следната недела и пол, па повторно нема да се гледаме на недела, па ќе се потоа веќе се завлекуваме регуларно во случувањата. Владко, не радувај се. Џабе, ќе одсуствувам една недела и ќе се вратам повторно. Владко, денеска ќе ми биде звонче, бидејќи звончето си го заборави во меѓувреме ако не го набавам. Така што не очекува, искрено да ви кажам, една, нема да речам жешка есен, но веројатно поприлично скандалозна со оглед на случувањата на предходните предвремени парламентарни избори и случувањата во изминатава уште малку пак година од нив и на се што се случува на политички план помеѓу најголемите политички партии во држава без разлика на етничкиот блок на кој што припаѓаат, дефинитивно ќе имаме, несомнено ќе имаме многу за разговарање. И кога веќе зборуваме околу многу за разговарање, денешната тема е една од таквите, а тоа е поврзано со 27 април, крвавиот четврток, за кој што не стивнуваат ниту обвинувањата, ниту посочувањата вина во однос на тоа кој што сакал, како направил, зошто направил, по чија наредба, од каде налогот и слично. Особено поради Живаљевиќ, кој што во своите интервјуа изнесува работи, за кои пак ние тука се разбира дека би можеле и да разговараме. И доколку имаме некој на линија, веднаш и одиме со вклучување. Не стивнуваат обвинувањата и посочувањата вина за одговорност за крвавиот четврток. Добар ден! Добар ден, убав ден! Убав ден, Иван! Благодарам! Ова, ја ми се чини дека овде ка имаме разни контрадикторни изјави, дека Живаљевиќ, значи, дошло случајно, дека Живаљевиќ, значи, го донес некој кажување, ние тоа изнезе дека тој, значи, бил повикан од наши луѓе да присутува на, овој пир, да го наречам, значи, во собранието, и многу убаво кажува, значи целта, значи ја кажува и која била целта, значи зошто влегол тој во собранието. Значи целта била, значи убиството на, господинот Заев со тоа што треба да ги извести српските, значи служби. И ми се чини дека ја не знам овдека во оваа ситуација, не знам кој со кои мотиви ќе го браниме, значи оној кој му дозволил да влезе на Живаљевиќ и со кои мотиви ќе бараме оправдување дека тој случајно влегол во нашиот парламент. Нашиот парламент е во ствари, значи, едно езго каде што не може да влезе секој кога сака, како сака и, значи, да прави што сака. Тој беше толку слободен, толку беше, значи, забележителен во движењето негово и он комуницираше со голем број на учесници во, собранието. И ми се чини дека тој многу работи повеќе знае отколку она што кажа. И ми се чини дека треба нашите служби да се позанимаваат. Значи, со тоа не барам значи, да го виниме Живаљеви, затоа што тој дошло по некој одобрение. Не и тоа, тоа да, действува и да, помогне во откривањето на вистинските намери и вистинските учесници кои значи, биле со одредена цел значи, да извршат злодело, да извршат упад, и да извршат значи убиство, значи со што значи државата би била ставена на колено. На некој начин би имале ние војна состојба или да речеме како да го кажам јас тоа се значи нереди и така натака да доаѓа до поголемо значи убиствено делување. И се чини дека а со тоа беа значи на тој во тој момент беа српските сили на границата со Македонија и косовските сили беа на границата со Косово. И ми се чини дека овдека, ја мислам дека треба службите да се позанимават и детално да го истражат тој случај и да бидеме известени дали Живаљев бил за тоа или не. Ви благодарам што ме сослушате. Поздрав сите гледачи на канал 24. Благодарам за јавувањето. Ви посакувам убав ден. Доколку има некој следен на линија, веднаш клучуваме. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Добар ден.
Ало, добар ден. Добар ден. И љубав ден. Ова е еден доказ само каква ние власт снимале, какво обезбедување, каква сигурност и снимале ние во Македонија, граѓаните, ако во собранието влегува некој усташ, значи сите тие служби за обезбедување, за безбедност, за сигурност на граѓаните, значи тоа е еден доказ само. Ова е на слика, каква ние, ја и често пати су, кажува, која су имал некои големи, тешки крајзи која се вршили, како сум бил старешен на црква, и која су кажува дека во државата наша или имаме криминална власт, или власта ги штити криминалците и одвирано воли, или не е способна да не заштити. Ова е само еден пример дека су било право, дека снимали и криминална власт, и не била во состава и способна да не заштити граѓаните имото на Македонија или сносите политичарите. За што треба точно да биде некој мусто да знаева, како што се преконе случи некоја гужва во Македонија. Ви благодарам и намерите и пријатно се рива. Благодарам за јавувањето, добро ве најдов и пријатно и вам и се убаво. А, доколку имаме некој стерен на линија, повелете, добар ден. Да? Огнен, здраво. Здраво. На телефоне Попај. Поздрав до вас, Попај, повелете. Добро дојде. Многу добро идваш после одмора, да ти кажам. Благодарам. Супер, дека си, потемнето така, малку, не за друго. Не дозволува да те нервираат со страна. Тере си ја работа, ти си супер. Сега да кажам нешто за околу темата. Ајде. Ја уште тогаш спомнат, ако се не знам, не се сеќаш, беше исто за Крвавија четврток. Кажа дека обично се во парламент сега што се пењават кога излагаат на бина, удараат од страната на Баркушката, одамна требаше да бидат у затвор. Mm-hmm. Да ти кажам, и врапчињата и марсовците до згора видоа што се случи тој ден и што сакава да направат. Тој што сакаше да гутапа заев да гутапа, да губие, се гледаше и го има на Facebook со Груевски сликан. Може да отвори средата на Груевски и го били со него заедно со сликани. Mm-hmm. Ова е, да ти кажам, на месте на работа, што тогаш и тие што отварава, брати, како може да ми искача у парламент и да ми збори. Знаат и тие што се одвамбро дека што е законодавен дом. Тоа е исто како да отвори на непријателот ова државата да земка ви зволте, предал и да влезе на непријателот и да прави масакар во државава. Тие се такви луѓе. Обструкции прават, тепаат. Што да ви кажам, ја више не знам, стварно овие луѓе не заслужува да се у парламент. Ова треба да се затвори, Огнен, све. Ова на што личиш тогаш. Јас не можам се уште да се смирам и кога ги гледам овие работи, гав, што се уште се ќути. Тој станува таму, се пењави, тој уште таму што отварава врати, се гушка, тој се уште легал тој и се крие позади ступка како кукавица. Ја не знам, што уште барате они у парламентот? Абе, тоа треба да го звиш, да го затвориш. Законодавен дом ја државата. Исто кога да си пуштам непријател во држава и да тепа. А тие тој што е усташот, тој е сликан со Груевски на Facebook. Так. Може да го видите, слобода да го видите, отворите страница, не го ќе го видите. Mm-hmm. Тоа више врапшијата знаеш што ќе да се направи тогаш. Сега све се у срце болни, бегата страна тие што прават тие тогаш. И срцето е болен операција, како кај бева тогаш што срце не ги фаќаше. Сега срце ги фаќа, све се болни, се бегат од државава, тоа што се пењава ја прави. Да се затворат сите. Ова не личи на ништо. Ако сака држава да ни ја биде, да се затворат. И готово. Нема тука што, бегање тука нема оди. Так. Ако се продолжи вака, се продолжи пратам вака. Затварање. И села го испотепаат, и човек го треба да го тепаат. Затвор да се оди. Да се знае да што е држава. Дека стварно има закон у држава. Благодарам, Попај, за јавувањето. Поздрав до вас. Ви посакувам убав ден. Трајче на Facebook вели, добре дојде назад. Секоја чест на колегите и колешките, ама емисијата не е иста со тебе и без тебе. Добри се колешките. А денешнава тема, тоа е само уште еден доказ за мафијашката власт која замина, во наводници дополнува, не во наводници, туку во заград дополнува, вели се надевам, во историјата. Само уште и Дризово вистински да проработи. Додека пак, Драган Македонец Павловски, вели Огнен на 27. април е убиена Македонија со пучот, што се случи нелегалниот избор на Џафери за преседател, со тоа почна уништувањето на Македонија, испроведување на тиранската платформа и преку договорот со Бугарија и крајна цел смена на името, ама за тоа ни збор и секој поддржуваш нова сценарио е душман на Македонија. Гоце пак вели, благодарам Драган, поздрав до вас. Гоце пак вели, господине Огнен, овде е се јасно после исказот на тој Живаљевиќ, ама за кратко време многу нешта ќе се разјаснат. Благодарам Гоце, поздрав до вас, следен на линија, добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете.
А ево веќе еден гледач од Скопје. Поздрав до вас. Ајде да кажам пропуцелувам во оваа емисија. Мило ми е. Слушај, работата беше Заев и Ахмети да се утепаат. Mm-hmm. Али не дојде Ахмети. И затоа не им се освари целта на вмаровците. Ахмети беше предупреден од некоја си амбасада. И Заев беше предупреден дека ќе биде убиен. Али Заев отиде, Ахмети не отиде. За да не биде дестабилизација на државата. Толку благодарам и пријатно. Благодарам за јавувањето. Пријатно и до вас. Следен на линија, повелете. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Добре ве најдов. Многу ни не достасуваше, али издржавме јуначки. Добри сте, добри сте. Браво. Фала, добри. Фризурчето ти е супер. Е, сега, конечно, веќе можам да кажам дека и фризури правам. Помалку. Се гледа кој бил на одбор. Јас сум потемнел малку, малку до душа, не многу, ама добро е. Малку, малку, важно да се одбориш. Да, намерно бело ставив за да мислите дека повеќе сум потемнел. Повелете, ајде. Ова се беше режирано Крвавиот четврток. 60 дена се гледаше што правеа и никој ништо не презема никакви мерки. Многу лошо направија што влегоа во собрание во најголемиот законодавен дом. Тоа беше срамота од нас македонци. Сега, на жалост, никој ни ги спомнува тие што организаторите што беа, ни некој ги гони, ништо. Што било на мерата, ќе се дознае. Заев имал живот и кај така имаш век, имаш и лек. Така и он, добро, помина малку со посекотина, ама не беше ништо страшно. Животна опасност не беше. Многу беше лошо што сите од ВМРО ги пречекуваа и гушкаа на паджарците што беа наострени кон СДС. Не е убаво тоа од наша страна едни против други да се мразиме и да се тепаме. Што ќе стане ако друга нација биде, друга националност, уште полошо би било. Затоа треба да се смират и сега во парламентот на седницата многу лошо се понаша. Они мислат дека само Македонија е нивна. Не е само нивна, Македонија е на сите. И треба да имаме соживот сите и да имаме добро разбирање и живот. Поздрав до емисијата и се најубаво. Благодарам. Поздрав и до вас, јас вам ви посакувам се убаво и се слушаме во некоја следна можност. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Ало? Добар ден. Добар ден. Да? Се слушаме? Да, се слушаме, повелете. Е, па, добро ви е оваа, мислам, емисија, ми се допаѓа. Благодарам. И така. И би сакал само да ви кажам дека тоа што беше во собранието, тоа е срамота за сите во Македонија. Тоа го нема нигде како светот. Кој се криви, прави, така натаму. Има за тоа кој да решава. Јас бих и на СИП, сега се зборува за затворниците, дека треба да се амнистираат и така. Јас би дал тотална амнистија во Македонија, со тоа што им го взел богатството на ове што го украле, за наидните поколенија да знаат дека крадењето не е добра работа, земањето и така натаму. И би ги пуштил, нека се шетаат слободни така, што да ви кажам друго. Иначе спас нема друг. И пак ќе се краде, ако никој и да одговара и да не одговара, никој тоа се не одговара. Тоа што се случуваше со овој српскиот, што се вика, обавештајец, Живаљевич, па тоа не е ништо. Во сите партии обавештајци се тука. Сакате македонските, сакате албанските, турските, кај ромите исто така. За ситна пара се продава македончето и работа за туѓи интереси и така натаму. Затоа најдобро е да се смири ситуацијата со тоа што
да се даде обща амнестија по сите односи за секого, а да им се земе богатството што е украдено, бидејќи се влегло низ банки, излегло и така натаму, тоа се знае. Јас сум бил директор и тоа знаем колку е влезот, колку е излезот. На крајот на годината што е стелување и така натаму. И тоа би било најдобро да дојде до смирување на страстите, за младите да не бегаат во странство, да се отвораат работни места, да не се избираат луѓе партиски на сите функции од чистас па до таму до премиер, туку по заслуга. Зашто е спортот? Зашто на 100 метра има се мери кој е најбрз? Ако е Карл Луис, тој е првак. Не може некого да назначиш и овој првак и така натам. Такви ни се школите, такви ни се университетите, такви ни се болниците, такви ни се институциите. Обштините се преполни со партиски кадри и така натам. Седа дома, си земаат плата, фино. И да ви кажам само една стучка, многу кратка, че ми простите за времето. Имам еден другар во Германија работи таму. Си го однел детето таму да му не да работи 18 години. Тука, наш албанец, од тетово. И тражи по другариве да му не дадат работа, нема. По 3 месеца еден му вели, праше го шефот. Го прашува шефот, тој му вика, кај ти детето тука е, кога е дојдено? Пред 3 месеци, што работел седело? Ле, се фатил за глава Ханс, утре донеси го, ти зарджало детето, кој ќе го разработи? А кај нас имаш од 2003-2004 година, веќе 13-14 години на пупано стаж, ќе излезат луѓето во пензија, никој не им рекол, среќен ви дел и среќна ви работа. Значи, ове се тие аномалии. Треба да влезат младите тука, да се запостат, да се дигне стандардот, да ни бегаат надвор, се испразнија градовите, селата и така натаму. Ти благодарам за вниманието, многу поздрав, Огнен. Благодарам за јавувањето. Поздрав и до вас и се слушаме во некоја наредна можност. Дали имаме некој друг на линија, повелете? Да, добар ден. Добар ден. Па видовме што се случи во во април месец, мислам во четврток, во тој крвавиот четврток. Живач веќе дава некои изјави, наводно бил некој хрват, ништо чудно. Во МРО одамна што работува со Хрватска, уште дедо Ванчо представуваше таму во Хрватска, дедо, да речем, не дедо, него дјадо, бидејќи тој беше българин, се завземаше за таа хауза, за българската хауза, така да може да биде нешто тука вистинито, не е проблем, меѓутоа ова е делување, типично делување на ВМРО. Значи, се работи за команди кои што се дадени од некој си центар, дали е повторно истата линија или е сега некоја друга линија, меѓутоа и денес на седницата го видов нешто слично, видов човек кој што навистина е за не знам кого за бидејќи политичар, можам слободно да речам, не знам за колку психијатриски надзори, колку психијатри треба да го посматраат него и да кажат, да дадат оценка за него, кој што го узурпираше собранието и работата на собранието, нешто слично, ова е само продолжение на тој четврток, ништо повеќе, значи повторно одиме кон тоа, што не е добро за ова држава, или ќе правиме држава, или ќе правиме ѓубре од држава. За мене Македонија е светиње и не би сакал да биде ѓубре од држава, би сакал да биде држава. Оној што мисли, што сака да ја расипува и што сака да кочи и што на угорница крева рачна, тој мора да е нешто, мора нешто да му фали, а има сушњаци за таа работа, што би можеле да кажат за тој човек што му е и како му е. Јас по моје би сакал да кажам, четвртокот се виде каков е, се виде грешките, се видете пачката, се виде дека со сталците од камерите не беше само да се
под повреди, некој малце да се подуди под рамо, по рамо, току да се удри по глава и да нешто, да се случи нешто со него. Така да, јас ми се чини, работата е сосема јасна. Фактички, внатре во собранието се одвиваше револуција. Така да, јас не го оправдувам тоа нешто, не, собранието не е место за што ти ја знам, за бокс или за што ти ја знам, добро, такви вештини, него е собранието место за договор, за разговор, за преговарање, за, како да кажем, како да тераме оваа држава напред, а не како да ништиме оваа држава. Зато добро, и во прашање ни е името. Некој едноставно не посмата од страна што правиме и како правиме, дека го дуваме внатре. Па и тој народ на двор си прави свој филмови и си и не воспитува, не удира порате, ни вели вака да правите, онака да правите. Толку од мене. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Дали имаме некој среден на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Човек уште збори, ама не е важно. Не, не, тоа видоцни гласот, веројатно. Повелете, зборувајте. Да, реко, добро, добро дошле. Добро ве најдов, повелете. Некои викат да заборавиме 27-ми. Добро. Само намалете го тонот на телевизорот, за да не ви пречи неговиот глас. Како да... Ајде да заборавиме 14 децембар. Ајде да заборавиме Никола Младенов. Е, извини, да, извини, да. А некои да... Да заборавиме детето на площад, да го... Да заборавиме Смилковско, да заборавиме Куманово. Е, сега да заборавиме и 27-ми. До кога да заборавиме, од кого? Зарем ово смее да се заборави. Ово не е за заборување. Ово нешто значи. Државата ми беше, па беше државен удар. Не сме ние свесни некои луѓе, ако го анализираме. Ово беше испланирано. Ово не беше испланирано од претениците на ВМРО или од СДС. Ово беше од вртушката, од главата, од председателот на Дружна државата, од премиерот, од министрите на внатрешни работи. Овде, ово што се деси, ни сме да се забрави, ни сме некој да го забрави, ни па некој да покуша да не го анализира. Мора да се направи комплетна анализа, а се знае од каде потекло, како потекло, кај бил председателот, кај бил премиерот, кај бил министерот кој требало да ги анализирови работи, кај бил председавачот на парламентот. Тука нема нејасни работи. Тука само се прави, некој се прави у моменто лут, па е ги било тоа, па бил опозицијата била крива, па биле Петко Трајко, ќе го молим народот, нека размисли што може да деси. Па луѓе требаше, практично имаше убиство, на среќа, ајде, остана живи луѓе. И сега ние, ајде, све ќе заборавиме, зашто? Зашто сега биле ВМРО опозиција, зашто биле криминалци, па да ни се опрости за криминало, па за пучот, па за Петко Трајко. Нека, мислим, нека властите добро си ја терат работата, се обновува работата на село и луѓе, и ќе дојде правдата, па било на кој начин. Нека измислува 300 работи, од сега што измислуват, за јазици, за дојти бегалци, за не знам што, све нека измислуват, ама оваа книга е прочитана и то добро анализирана и мислим дека ќе ни се удри од глава и то још како. Добро. Да сме живи и здрави и да се гледаме долго. Благодарам за јавувањето, поздрав до вас. Режија, ми давате знак дека завршуваме? За че комуницира со режија? Или не те сакаат? Знам режија дека е тежок човек, Влач. Види, се надевам дека и гледачите некогаш ќе те запознаат. Вака се мисла дека со замислен лик се зборувам. Не. Го слушнавте? Режија се слушна? Да. Благодарам многу за вниманието во текот на изданието на Очи во очи. Се гледаме јас и вие повторно, вие и јас, повторно од првиот дел на мој термин. Пријатно.